Почитувани граѓани и претставници на медиумите. Како се ближат изборите, забеганоста и лудилото на власта, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, добива сѐ поголеми размери. По примерот на премиерот во заминување, Никола Груевски, кој потроши милиони евра пари на граѓаните за себепромовирање, рекламирање и корумпирање на медиумите, се однесува и локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во Штип. Незаконски именуваниот директор на ЈП Исер, Ангел Бојаџиев, нарачал реклама во списанието Балканика за сопствена промоција. Каква иронија! Незаконски именуваниот директор се прогласи за најдобар менаџер за 2015 година. Според информациите, за да се добие простор од две страници во ова списание, потребно е да се издвојат 120.000 денари и задолжително да се откупат 16 примероци од списанието, кои што чинат неверојатни 30.000 денари. Во последното издание на списанието, за работата на Бојаџиев се издвоени четири страници, значи биле исплатени 270.000 денари. Дали промоцијата на Бојаџиев е платена со пари на јавното претпријатие Исар, односно со пари на граѓаните на Штип? Дали во анализата на Балканика е опфатен и фактот дека ЈП Исар секојдневно бележи 60% губиток на вода за пиење на патот од филтер станицата до крајните корисници? Нарачаните промоции не можат да го прекријат лошото работење на ЈП Исар. Тоа граѓаните на Штип многу добро го знаат. Го гледаат секојдневно. Затоа граѓаните имаат една заедничка идеја. Збогум, Никола!